Првото бебе во 2015 година во општина Пробиштип е женско. Во здравствениот дом Нада Михајлова се роди Матеа, која инаку е трето дете на семејството Јовановски од Пробиштип. Градоначалникот Тони Тоневски го посети првороденото бебе и му додели ваучер од 5000 денари, финансиски средства предвидени во општина Пробиштип за социјална заштита.